А 3 грама се враќа у Скопје после 20 годишна пауза. Шокантно! Каролина Гочева, Сашко Куцев, Владко Стефановски, Викторија Лоба, Калиопи, Елена Ристевска, Ѓорги Крстевски, Владко Лозановски, Дарио Панковски, Александар Маленко, Ламбе Алабаковски, Тимур Дибиров, Панчо и Андреј ДНК, Ноне, Сара Мейс се најдоа на листата македонски пејачи кои конзумираат дрога. Барем така вели новата песна «Доупе страда» на Тино Костадиновски 3 грама и раперот Кацар. 3 грама у куќата, ма фкс. Цела повсена, сака да им средам, бараат дрога, одма и сега. Голема фрка, сите мобилен вртат, секој да дува, да пие, да шмрка. Се јави Стефановски Владко, треба да среди, ке дојде за кратко. Му вртев на вртев, Ристо ми вртел, бара нешто јако, а и джоинт ке свртел. На Каролина и средив на брзина, за 2 лири 2 грама има. Филмот исте снема, веќе е тенко, преку сузе среди Александар Маленко. Прва ми дојде Викторија Лоба, многу е згодна, пошо крка роба добра. Во секое доба, добра пуна торба, Вики не мора да плати пред да проба. Седум са бајле, стандард чука ламбе, плаќа одма дајбе, кавена нема гајле. Црта кашла, однос влече шлајче, ко нема ламбе на естрада, пошо нема пламбе. Вадам тувка зелена за ристеска Елена, септен ми е кејф шо, ичне се белена. Торба пуна тувки, никој не е имун, на крај не кела долг, сакала текила со лимун. Полека, другари, ова е само шега. Мрази хејте, се вика албумот, затоа што денес е у мода да мразиш и да хејташ. Прррр, ај ке се уморам. Здраво ти, но Дора дојде. Јас сум бе. Тргна од сезанција цело време. Мирко Попов тука излезе многу пресред, затоа што кога го чува ова што почнавме да го правиме, рече е, ова многу ми се свиѓа, PMG ќе го издава. Фала до Мирко Попов и цел PMG Crew затоа што ни го издаваат реално ова, ќе може и да се купи CD. Се исфарбав денеска за специјално за ликот на 3 грама. Тоа е замислен лик, рапер е, постои многу одамна, има некаде околу 70 години, тоа не е ништо ново, у светот го прават многу одамна, многу глумци, например Енди Семберг, Попстар. Концертната промоција на албумот Мрази Хейтај ја отвори актерот, а негов најблизок пријател Атанас Атанасовски. Нема да подценувате, рапери се луѓе што кога пишуваат го губат идентитетот. Они го губат сваќањето, губат све, губат свест, се губат себе. Луѓе, да не збориме, сте виделе што се десило со Тајсон? Прво почна како јамајканец, па стана македонец, па спореше, добро е, да имаме 3 деца, добро е, филмо. После што направи, вика да се оцелиме. Немојте луѓе, дечки, Тајси е зајбана фигура. На него многу му делува. Го гледав неговиот најнов спот. И да ви кажам, мислам дека дечкото има проблеми. Го изгубил идентитетот. Тргна и почнува, он е кумановец и почна пее на српски. Па пее српски, па почна шпански. Па вика, ја не сум Тајси, ја сум Пабло. Чекаме. Долго време го чекавме овој момент. И смешани емоции. Па се смеј на емоции, бе, шите смеј. Вика, емоции смешани. Страх, солзи, мезис, радост, надеж. Среќа што овој концерт доаѓа во право време. Доаѓа во време кога се распаѓаме, доаѓа во време да се обединиме. И да ги поздравиме луѓето кои направија нашето секојдневие да биде поприфатливо. Луѓето кои своите рими ги напишаа да не расплакаат, кои не подзамислија. Луѓето кои се револуција сами од себе. Да ги поздравиме големите САФ! Но, пардон. 3 грама и Silent G. Девојче, викам, леле, женска, супер! Идам, викам, девојче, извини да не...
е Скопје? Ще да ви вика, не сум от тука, от Пекчево сум. Я сум от Пекчево, само да има никой! Песни од албумот Мрази хејте на Тино Костадиновски АК 3 грама помина позитивно кај присутната публика која го исполни секое можно столче во театар комедија. За останатите да мора да стојат. Низ шега и музика, громогласните аплаузи го одобрија материјалот кој инстантно стана хит меѓу младите.